Утре, сабота, 13 февруари, во Домот на културата „Ацо Шопов“ во Штип ќе настапи групата Љубојна. Концертот во Штип е почеток на концертната турнеја на Љубојна. По издавањето на осмиот студиски албум „Шербет Љубојна“ и успешниот концерт во арената „Борис Трајковски“ 2015 година, за групата Љубојна е една од најуспешните години. 13 во сабота на спектакуларен концерт на групата Љубојна „Брас Фантези“. Тоа ќе биде спектакл на годината и воедно тие започнуваат турнејата низ Македонија токму од Штип. Тоа е во чест, да, на празникот Свети Трипун и Денот на влюбените. Решивме така да подариме еден незаборавен спектакл, еден незаборавен концерт и на групата Љубојна. Карти може да се купат на билетарата на центарот Бели Мугри, а исто така на самите флаери кои што денес ќе бидат разделени во Кочани, има и телефон за резервација кај што можат да резервираат. Луѓето кои што се запознаени со музиката на Љубојна го знаат тоа, а другите сигурно слушнале и го гледа мини, да. Сепак Љубојна е еден од нашите веќе создаден македонски бренд, кој што е и пошироко од Македонија е веќе познат со својата музика. Билетите за концертот се во предпродажба по промотивна цена од 300 денари, на врата 350 денари, а може да се набават и во Домот на културата „Ацо Шопов“ во Штип, Пијано бар Штип, Народниот театар во Штип, како и во Домот на културата Бели Мугри во Кочани, најдоцна вечерва до 19 часот.